ковид центар? Видете, она што е најзначајно и под број еден, сем ако е некоја навистина драстична, но тешка клиничка слика која е многу очигледна при преглед, и каде што и транспортот на пациентот може да биде ризичен, не, се бара начин да веднаш се згрижи. Но она што е најзначајно за пациентите кои треба да бидат хоспитализирани е да бидат хоспитализирани. А ние во нашата меѓусебна комуникација експертизата и искуството ги делиме и многу тесно соработуваме едни со други. Така да, она што е навистина значајно е човекот да биде хоспитализиран и под надзор на лекар. Се останато оди во соработка и практично со незначени разлики во лекувањето, иако морам да прецизирам дека навистина секој еден пациент во една ваква непредвидлива болест како што е ковид, па еве и промените со варијациите на вирусот што ги гледаме, мора да се следи индивидуално и многу блиску. Да.